Антон Јанев Лазов Ќосето е македонски револуционер, член на внатрешната македонска револуционерна организација, комита и војвода на организацијата. Тој живеел долго, починал на 99 годишна возраст. Уште од најрани години се вклучил во македонското револуционерно движење и бил еден од најдоверливите соработници на Централниот комитет на внатрешната македонска револуционерна организација. Тоа значи дека Ќосето бил човек од доверба. Најпрвин соработката со организацијата започнала преку Даме Груев како член на Централниот комитет. Наредбите кои што ги изрекувала организацијата за евентуални казнувања и смртни пресуди врз разни шпиони, предавници, представници на разни балкански пропаганди во Македонија, во тој временски период ги извршувал токму Андон Јанев Ќосето. Значи станува збор не за екзекутор, туку за човек кој што се борал против оние кои што биле на спротивната страна од интересите на тогашното раководство на внатрешната македонска револуционерна организација, односно на македонскиот народ. Видете, во ВМРО постоела хиерархија. Во таа хиерархија се знаело дека наредбите доаѓаат од Централниот комитет. Ниеден член на организацијата не смеел паушално и произволно да извршува смртни пресуди или екзекуции. Тоа што Ќосето го извршувал било наредба, односно евентуална смртна пресуда која што била изречена од самиот Централен комитет на ВМРО. Покрај Даме Груев, лично со Ќосето соработувал и му издавал наредби доктор Христо Татарчев, првиот председател на Централниот комитет на ВМРО. Подоцна, кога Ќосето станал комита и војвода, неговата соработка била огромна и со Гоце Делчев. Дури во моментите кога Андон Лазов Јанев Ќосето ги запишувал своите спомени и му ги пренесувал на еден бугарски историчар, кога зборувал за Гоце Делчев, плачал како мало дете и тоа на 70-80 годишна возраст. Покрај со овие двајца корифеи на македонското револуционерно движење, Ќосето имал изворена соработка и со војводата Јане Сандански. Неговото учество не е само во ликвидација на предавници и шпиони, туку учествувал и во организирање на разни киднапирања на представници на турската власт, за кои подоцна организацијата побарувала паричен откуп и на тој начин доаѓала до парични средства. Тука за гледачите треба да напоменеме дека најпознато е неговото учество во аферата Мистон, директно со Јане Сандански, со Христо Чернопеев. Тој учествувал во ограбнувањето на американската мисионерка и подоцна во сите активности кои што следувале околу тоа. Не помалку значено неговото учество во Илинденското востание како војвода. Ќосето учествувал во Илинденското востание и се борел во четата на Ѓорче Петров, која што успеала да стигне во југозападниот дел на Македонија. Меѓутоа, најголемо е неговото учество како војвода во Струмичко, Кукушко, Солунско. Фактички, тој го крстарел целиот источен и југоисточен дел на етногеографската територија на Македонија. Овде морам и уште една работа да истакнам, а која што предпоставувам не ја знаат гледачите. ВМРО била револуционерна и легална организација. Начинот на действување бил по вооружен пат. Дури во низините програмски документи стоеле делови членови каде што се предвидувало на каков начин ќе действува организацијата. Преку комиски чети, по пат на индивидуални атентати, по пат на ликвидации. Значи, за се си постоела структура во организацијата. Никој не смеел произволно да превземе нешто без да знае Централниот комитет или без Централниот комитет да го потврди тоа. Како историчен професор по историја на Филозофскиот факултет, морам да ве прашам. Што мислите за кампањите што се одвиваат за оцрнување на ваквите големи историски имиња, односно, зошто овие имиња не се доволно познати во јавноста, за да не можат да се прават секакви спекулации и да се пласираат разни приказни во врска со нивниот живот и нивното дело? Видете, делумно за тоа придонесува фактот што до сега во Република Македонија многу малку пристигнуваше литература за сите овие личности, војводи, комити, кои што навистина не и се познати на македонската јавност. Со продлабочено испитување на македонската историја, анализа и пишување за овие личности, на дела кои што ќе излегуваат на македонски јазик, македонската историографија ќе ги објасни и овие личности и мислам дека тие веќе нема да представуваат непознати или евентуално табу теми. Од овде ќе искористам и приликата да апелирам до македонската јавност, кога се во прашање овие помалку познати личности, работите да ги остават да ги објаснат историчарите. Без да се навлегува со некои големи емоции, без да се политизираат работите, мислам дека со еден таков пристап кон објаснувањето на овие личности и македонската јавност ќе биде позадоволна, поинформирана и ќе ги осознае овие личности и процеси.